Пчеларите во Куманово не се задоволни од приносите на мед добиени минатата 2016 година, кој изнесувал 5 килограми по пчелно семејство, споредено со 2015 кога тој просечно изнесувал 30 килограми. Според Зоран Станковски, временските услови се причина приносите на мед да бидат ниски. Тој посочува дека проблем во студениот период е здравствената состојба на пчелите и појавата на болеста празна кошница или нозема церана, која е кобна за пчелните семејства. Допрва ќе се пресметуваат загубите на пчелните семејства, вели тој, кои би се движеле околу 40% на ниво на Македонија, во зависност од совеста на пчеларот и од тоа колку е успешно заземувањето на пчелите. Незванично податоци се некаде 40% од семејствата ќе имаме до 40% загуби, бидејќи сега има една нова болест непозната уште. Нема начин за лекување, тоа мислим дека ја викаме сега нозема церана. И има многу загуби. Или најново сознание е празна кошница. Кошницата е полна со мед на едно, две или три тела, а пчелите ги нема. Тој додава дека зимскиот период е поволен за пчелите, бидејќи како што вели пчелите не умираат од студ, туку захрани од болест, доколку не се третираат на време. Препорака до пчеларите, сега првиот ден кога ќе го најдат сончев, да отидат до пчелите, да ги прегледат. Тоа е една визуелен преглед, или со стетоскоп со слушалки, кои му се преживени и да види каква им е состојбата. Ако немат храна, да ги прихрани со овие вештачки погачи, шекерно-медни и збогатени со витамини и со некои лекарства, така да кога ќе пукне пролет, мислам кога ќе се стопли времето, да имат јаки семејства и да се надеват дека ќе добијат мед. Зоран долги години одгледува пчели на неколку локации во Куманово, има 90 кошници и како најуспешни вели се пчелите во Липковскиот крај. Најголем успех е забележан во 1997 година со просечен принос од 100 килограми по пчелно семејство. Климатските услови, глобалното затоплување значително влијат колкав ќе биде приносот на пчелите. Нектарот се лачи од 22 до 30 степени Целзиусови, а бидејќи оваа година имаше до 40 степени, тоа значи дека нектарот испарувал уште во цветот.